Некад беше нормално стање, каснеше нон-стоп, а сега кој знае покрај овие мере дали ќе дојде. Додуше, оно и забрането е, бре, не смеемо да се собирамо многу, ама ми смо две, што? Таки она вреди, бре, за три толика, Боже, нема, не преброив. Дали ќе дојде, кој Еве, ето, шеф. Па тој викам, знам дека ќе дојде. Еве! Бегај, мори, раздели се! Ета се раздели, што до мага твоја, мори. Мори, ја моку видат да дојде овдека, од дрво до дрво. Може некој полицајче ќе ме фати, па ти будалче. Тебе да те фати полицајче? А, мори, вампирачо. Ха, па ја такви вампирачи ко тебе не би пуштило дом да искочи, мори, а не цел ден и цел ноќ смуцате се натам навам, криете се. Срам да ви е. Јас сум се од сабајле наела две главице лук. Добро, добро, познава се, немој на кој мене. Што значи вампираче не може да биду? Може да бидеш, ама затоа сега кад уздригнеш Дракула сам себе с кола, со срце се боаде. А, мори, мене корона не ме фаќа, па полиција ќе ме фати, ај, молим те. Па не, мама, ја па да ти кажу право, баш би застанала да ме фати некој полицајче. Е, па зашто бре да се мучи дете, да ме мава, да трчи, после ќе уздише. И мене и тако, и тако све некои старци ме тцав с бастон. Тебе нити сида ќе те фати, нити корона. Ама реко те фати полиција, ќе те казни, мори, еј. Не тцај. Па што? Па знаеш, бре, дека ја и нека доживам казнување. Е, и оно, па, колку може младо полицајче да ме казни? Уху, два-три пат највише. Стара вампирача! Само на швалидисување да се мисли. Боже! Ја стара? Па ти! Амри говеда да ти остаре. Па јас сум у цвет на младост. Добро, може да е тако, ама у најубави години, што се вика. А ти, мори, ти кад беше мирно, никој не те ни тражеше, ни маваше, се користиш ситуација, ванредно. Па дали тој на страна, мори? Слушала сам го онога нашега Вилипчета на пресконференција. И? Кажа цело Куманово катран. Не, бре, оно па не чуло добро. Не, не, чула си ти, него глупа си, не можеш да разбереш. Не е катран, карантине. Тој значи дека не можемо да идемо натам навам куде сакамо. Не смеемо од град да искачамо, те тој значи. Подсети ме на онога моега. На Вилипчета ли? Не, мари, на Вилипчета. Подсети ме на онога моега покојнога мужа. Он такој како Вилипче исто што ми брани и он ми бранеше све такој, све некои забране и не ми даваше да се мешам у народ. Од црева да измешаш, таман мислеше дека нешто паметно ќе кажеш, ти патресна нешто глупо. Што? Какав цот на младост, мори, можда си ти у цот и цветаш, ама никако да вржеш. Ама затоа може да ти го вржу едно преку очи, па так ќе видиш. Ајде, доста тој, да се завртиш натамо, ја ќе се заврту и ега да ти се врже език, да онемеш, да не чуј збор више од тебе. Не се тцај! Не се тцај! Метар и кусур натаму. Натаму ти, мое си ово е.